и топана имате една мана, што не се во Индија, за да види Кришна, што е тоа живот на весела долина. Све е стварно и могуче, kad kažeš ne, ja i ne smem da pomislim, zato me budi me, ja se bojim što sam tu. Kad sam bio mlad, kad volim batine, nisam kugao, nisam tučen, ja sam kugao i dan. Kad sam bio mlad, kad sam bio mlad. Викендов арената Борис Трајковски беше сведок на незаборавна музичка вечер, исполнета со енергија, емоции и вистински рок-н-рол, а таму настапија легендарната група Галија, Риблја чорба и големиот Владко Стефановски. Чукни во дрво, вистина е, нагоре пролет живи сме. Чукни во дрво, чукни три пати. Концертот започна со громогласен аплауз и овации за големиот Бора Чорба, основачот и душата на легендарната група Риблја чорба, кој иако веќе не е дел од бендот, доби огромна почит од публиката за својата долгогодишна кариера и музичкото наследство кое го остави зад себе. Треба ти лова, треба ти лова, треба ти, треба ти, треба ти Pogledaj sada očeve, se sami poveli prosjaci, svojimi umane rukavili, svima su kiču ulovili, od tebe očekuju spas. Pogledaj tako očeve. Риблја чорба по некој период, нели во изменет состав, со вас тука на чело, пред македонската публика. Прво, како се чувствувате, како ве прифатија, која ви е конекцијата со оваа публика овде? Не, просто немам речи. Фасцинирани смо. Било е феноменално, било е дирљиво, puno emocija, ljudi su pevali, prihvatili su i mene kao na ovoj novoj poziciji, jel, da sam se našao igrom slučaja. Кажи ми, колкава е одговорноста пред се, а и честа, да го продолжиш патот на оној човек кој што толку многу направи, толку многу хитови, цела Југославија поранешна го сакаше и ден денес живеат неговите песни? Znate kako, apsolutno sam svestan odgovornosti koju nosim na ovoj poziciji na kojoj sam, ali isto tako sam i ja odrastao sa tim ljudima, oni su ko moja familija. Tako i Bora bio. Bora je takav lik da prosto koga god da je dotakao, s kim god da je imao kontakt, ostavio veliki utisak na mene. Pa, nisam ja ništa drugačiji, jel? Ali ja njih negde doživljavam ne kao, što kažeš, ikone jugoslovenskog rock'n'rolla, oni su kao moji neki prisvojeni očevi. Ja stvarno sam, mi smo kao jedna velika rock'n'roll porodica u stvari uvek i bili, tako da večeras je baš nekako mnogo nedostaje nam baš. И кога веќе сме кај него, на почетокот наместо со едноминутно молчење, одлучивте да ја повикате публиката да го поздрави со овации, со громогласен аплауз. Кој дојде на таа идеја? Pa nekako samo se nameće.
Bora je uvek bio i buntovnik i roker i nekako je uvek sve radio na svoj način, pa smo tako došli na ideju da bilo bi ipak nekako rokerskije da ga ljudi pozdrave sa velikom bukom. Negde mislimo kao da nas i on čuje kada sviramo i nadam se da je ponosan. По чорба, вечерта продолжи во вистински уметнички стил. Виртуозот на гитара Владко Стефановски ја воодушеви публиката со својата мајсторија, комбинирајќи страст, техника и емоција во секој тон. Концертот кулминираше со настапот на легендарната група Галија, која ја врати публиката во најубавите времиња на југословенскиот рок. Безвременските хитови одекнуваа низ арената, додека сите заедно пееа и славеа музика без рок на траење. Jasno vidima, on nije bio tu. Oko nas veliki ideal i zamišljeni krug. Tačno po puti, ljudi po plaži, zakrivali se po tuđe lađe, a otac poče da nas traži, ne može da nas nađe. Koliko godina, a kao da je juče bilo. Настанот беше во организација на Прагма продукција, која уште еднаш докажа дека знае како да создаде вечер за паметење, вечер исполнета со емоции, легенди и незгаслива љубов кон рокот.